каде се одржува Европското првенство во ракове со жени? Ова немам да ти кажам. Може би досега ова е најголемиот спортски настан во историјата на Македонија, но низ улиците на Скопје не се чувствува ракометната треска. Навивачи во центарот на Скопје денеска немаше, а не се продаваат ниту навивачки реквизити. Како доматини, се чини дека не се потрудивме доволно да промовираме еден ваков голем спортски настан. А дел од граѓаните не се ни информирани за тоа што ни очекува во наредните 12 дена. Немам појма. Не знам. Немам појма, не пратам толку спорт. Не знам. Тоа не знам. Вечер. Против кого игра Македонија? Македонија со Германија игра. Ја мислам ќе изгубат. Треба да победиме. Тоа сакам што највише да идеме напред. Ракометот е спорт во кој имаме многу успеси. На светското првенство во Данска пред 11 години завршивме на 7-то место, а нашата легенда Индира Кастратович беше најдобар стрелец со 71 гол. Историски успех на клубски план постигнавме со Кометла Ѓорче Петров, освојувајќи го европскиот врв. И како за многу други настани, така и за овој треба да учиме од поискусните. Минатата недела кај нас пристигнаа Хрватите, кои се доматини на светското ракометно првенство за мажи наредниот месец. Со хрватска музика, кујна и промоција на нивниот туризам, тие покажаа како треба да се привлечат навивачите и туристите.